Речевме да ви раскажеме една приказна која ја носиме директно од Битола. Дознавме како настана песната која е всушност прва музичка асоциација на овој град. Песната се вика «Ако одам во Битола». Авторот е Петар Георгиев Калица. Еве ја неговата приказна. Така му дојде на Петар Георгиев Калица, седна и за 5 минути напиша култот песна. Тегали кога ја слушаш, мириса на битолскиот шарм и те внесува во некоја чудна носталгија, дури ако си се родил во друго време, поинакво од она кога се родила песната. Како се случи ако одам во Битола? Па видете, во Битола имаме една изрека, колку битолчани, толку песни за Битола. И веројатно тоа беше провокацијата да седнам и да ја напишам песната. Каде ја напишавте? Каде бевте во моментот кога ви дојде таа инспирација? Па идејата е носев скоро 10-12 години во мене да ја напишам песната. Меѓутоа, ефективно никош не сум работел. И некаде во 1988 година, веројатно тоа беше ден од Д, септември месец беше, така во едно попладне, чкртајки ни су гитарата, нешто без врска да речам, песната почна полека да излегува од мене, и музиката, и тексто, и реков, тоа е тоа, така да ја отсвирив песната, веднаш ја снимив на касетофон, за да не се заборави случајно, и после тоа следуваше да ја пратам на Валандово, каде што за прв пат се изведе. Иначе песната изведена онака како што беше отсвирена првиот пат. Значи, како што сум ја создал, и како музика, и како текст, и како хармонија. А на мене чашија, кафе ке се напија, мало смирно ке си спомиња. Текстот се везал лесно. Самото тоа се роди. Почна со «Ако одам во Битола» и така натаму, и продолжив да ја свирам песната како кој знае по кој пат ја свирам. Знаеше ли тогаш Калица дека мириса на хит? Не, то ни на крај памет не ми паднало. Знам само дека за прв пат се изведе првата елиминаторна вечер во Валандово 89-та година. Јас бев во Битола и практично бев запрепастен. Прекрасна изведба, прекрасен аранжман, почна да звони телефоно и едноставно не знаев како да реагирам. А свесен ли е денес дека ставил подпис на антологија? Па не знам. Практично и денес не ме е јасно. Понекогаш не чувствувам, не ја чувствувам како моја песна, се чудам и како сум ја напишал. Во авторското портфолио на Петар Георгиев стојат многу песни на кои забот на времето не им може ништо. Една од нив е онаа славната Макфестовска на Кичо Слабинац. И за оваа песна воопшто не размислував дека ќе стигни до тоа ниво да се слуша се до денес. Стариот џумбушлија на Ана Бекута си резервираше место во категорија «Наши фолк евергрини», направени од срце од Калица. Бани збитола џумбушли има многу. И едноставно му е посветив таа песна на сите џумбушки. Имаме едно друштво, скоро 30 години се дружиме. Имавме бројни седенки, веројатно на некој тие седенки се роди и песната. Денес човекот кој низ ноти и редови лесно раскажува приказни е посветен на работата во својата адвокатска канцеларија. Уште му е музиката пасија, ама последниот период не создава нешто ново. Мислам дека нема простор за работа, естрадата е практично уништена. Не можам да сватам колку можело да има немични песни на естрадата во Македонија и не знам како може да ги пишува. До некои подобри времења ќе слуша. Растев со музиката на Битлси, на Ролинг Стоунси, се уште ги сакам. Затоа и на Перо Христов му напиша ваква песна. Заспири нешто од Битлси, или пак
трајно како Битлси и Стоунси. До таму е тешко да се стаса, освен ако не си калица. Секоја чест!